Вести на Телевизија Плюс, добро вечер. Министерството за здравство информира дека во последните 24 часа се направени 1627 тестирања, а регистрирани се 139 нови случаи на COVID-19, од кои во Скопје 30, Куманово 20, Дебар 2, Штип 15, Прилеп 1, Тетово 6, Струга 8, Битола 2, Окри 3, Кавадарци 8, Гостивар 19, Евгелија 1, Струмица 2, Кочани 5, Демирхисар 2, Македонски Брод 3, Берово 1, Делчево 1, Свети Николе 6, Кичево 4. Денеска Институтот за јавно здравје регистрира 239 оздравени пациенти, од кои од Куманово 22. Бројот на активни случаи во земјата изнесува 3200, од кои во Куманово вкупно активни случаи има 264. Во текот на изминатото денонокје на територијата на Република Северна Македонија, по однос на мерката за неносање лична заштита на лице, регистрирани се 511 прекршоци. Министерството за внатрешни работи апелира до граѓаните да ги почитуваат мерките и протоколите донесени од владата со цел справување со COVID-19. Едно лице е повредено откако вчера во Кумановско се случила сообраќајна незгода помеѓу товарен воз и автомобил. На 12 август, 45 минути по полноќ, било пријавено дека на железничката станица Табановце и железничката станица Куманово, на патен премин кај село Лопате се случила железничка незгода помеѓу товарен воз кој сообраќал на релација Табановце-Гевгелија и патничко возило Ауди со кумановски регистарски ознаки, управувано од ФЈ-47 од село Оризаре Липково, информираат од МВР. Во незгодата со тешки телесни повреди се здобил ФЈ, констатирани во Обштата болница во Куманово. Извршен бил увид на местото на настанот од увидна екипа од СВР Куманово. Согласно програмата на Обштина Куманово за комунално уредување, започнаа работите на изградбата на нова атмосферска канализација на улицата Христијан Тодоровски Карпаш, наспроти Обштата болница во Куманово. Во моментот работиме на изградба на атмосферска канализација на околу 100 метри на улицата, а за целата улица ќе треба да се направи техничка документација во наредниот период. Вредноста на изградбата е 1 милион денари, изјави Момчило Јовановски од секторот за комунални работи. Изградбата на фекалната канализација се очекува да заврши за околу 2 недели. Изведувач на работите е градежна фирма од Скопје. Четириесет и пет мигранти биле откриени во товарно возило во Липковското село Ваксинце, но возачот на комбито избегал и засега е непознат за полицијата. На 11 август во 19 часот и 10 минути во полициската станица за граничен надзор Сопот било пријавено дека на местото викано врело во село Ваксинце Липково било затекнато товарно возило и веко дели со скопски регистарски ознаки управувано од непознато лице кое се дало во бегство, а во возилото биле пронајдени 45 лица од мигранти од Сирија, Бангладеш, Сомалија, Пакистан и Палестина, информираат од МВР. Мигрантите биле сместени во транзитниот центар Табановце за понатамошна постапка, се превземаат мерки за расчистување на случајот. Наместо со исполнетост од 50%, автобусите може да возат со 75% од вкупниот број на патници, одлучи владата на вчерашната седница. На предлог на Комисијата за заразни болести, владата ги прифати измените во протоколите за вршење меѓуградски и меѓународен превоз на патници, со што наместо исполнетост од 50%, од сега во меѓуградскиот и меѓународниот патнички превоз е дозволено исполнетост најмногу до 75% од вкупниот капацитет на возилата, соопштуваат од владата. Жител на Липково бил приведен вчера откако полицијата во неговото товарно возило открила 103 мигранти. Истиот првично се дал во бегство, па потоа бил уапсен. На 11 август во 8 часот и 50 минути од полициски службеници од полициската станица Неготино
Во близина на Прждевски споменик Демиркапија, било сопрено патничко возило Ауди со скопски регистарски ознаки, управувано од АК-35 од Скопје, а веднаш по него и товарно возило Мерцедес со битолски регистарски ознаки, информираат од Министерството за внатрешни работи. Возачот на товарното возило АМ-37 од Липково се дал во бегство, но пократко бил пронајден. Во товарното возило биле пронајдени 103 мигранти од Пакистан, Афганистан, Индија, Египет, Иран и Сирија, велат од МВР. Двајцата осумничени биле приведени во полициската станица Неготино за понатамошна постапка. Известен бил јавен обвинител, а мигрантите се сместени во прифатниот транзитен центар Винојуг Евгелија за понатамошна постапка. Председателот на Обштинската организација на СДСМ Куманово, Мартин Костовски, се повлече од директорското место од Службен вестник, бидејќи стана пратеник од редовите на СДСМ и коалицијата Можеме по одржаните парламентарни избори. Мојот ангажман како пратеник следните 4 години ќе биде ставен во функција на Куманово и Кумановци, рече Костовски. Вршител на должност, директор на Службен вестник, ќе биде Татјана Лалчевска. СВР Куманово поднесе кривична пријава против АС-51 од село од Липково поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело, вршење јавен превоз без поседување лиценца. На 8 октомври 2019 година кај брана Глажња Липковско, пријавениот во својство на физичко лице со намера да се стекне со противправна имотна корист за себе со товарно возило Мерцедес во негова собственост, вршел јавен превоз на 12 метри кубни огревни дрва со испратници издадени од правно лице од Гошинце без притоа да поседува лиценца. Следуваат вестите од Македонија. Председателот на СДСМ Зоран Заев утре го добива мандатот за формирање влада. Од кабинетот на шефот на државата Стево Пендаровски потврдија дека церемонијата за врачување на мандатот ќе се одржи утре напладне и ќе му биде доверен на лидерот на социјалдемократите. Зоран Заев, во име на коалицијата Можеме, која што има освоено најголем број партијнички мандати во Собранијето, го информираше председателот Пендаровски за преговорите со повеќе партии за обезбедување на необходното мнозинство во Собранијето за избор на владата. Информираат од Вила Водно. Од СДСМ не откриваат од кои се пратеници добиле поддршка и оформено ли е веќе парламентарното мнозинство со над 61 пратеник, односно какви се контурите на новата влада. Од ДУИ вела дека нивните пратеници не се наоѓаат на списокот со подписи за поддршка на Заев. Предходно во текот на денот од Бихаќка изрази увереност дека до крајот на работната недела ќе го добијат мандатот на владата. Во тек се сериозни разговори за формирање стабилно парламентарно мнозинство и владина коалиција со полн 4-годишен стабилен мандат. Затоа што успешните политики на СДСМ и владата која ја предводи се потврдија и на последните парламентарни избори, велат од СДСМ. Социјалдемократите не открија дали предстојат нови рунди преговори, а на детали штедат и од ВМРО-ДПМН. Во меѓувреме планот за средба на Али Ахмети со лидерите на албанските парламентарни партии пропаѓа во вода, бидејќи утре со председателот на ДУИ веројатно никој нема да седне на маса. Откако вчера поканата ја одби лидерот на БЕСА и коалициски партнер на СДСМ Билјаќка Сами, студент туш за мала речица денеска пристигна и од коалицијата Алијанса на албанците Алтернатива. Но од мала речица тврдат дека утре на денот кога се потпиша Охридскиот рамковен договор, состанок сепак ќе има, а во каков формат останува да видиме. Председателот на државата Пендаровски и спикерот во заминување Џафери во Кавга дали собранието е конституирано и тече ли рокот за мандатот за доверување на мандатот за состав на влада. Џафери не испраќа допис до шефот на државата за конституиран парламент се додека не се избере нов председател. Од Вила Водно одговараат дека без разлика дали има допис или не, Пендаровски ќе го додели мандатот. Председателот се консултираше со еминентни правни имиња и заклучокот беше јасен. За да се смета дека собранието е конституирано, потребна е верификација на мандатите на пратениците, а не нечи избор.
Председателот Пендаровски, иако ги разбира мотивите на председавачот Џафери, останува на неговиот став, кој впрочем го потврдува и политичката практика, велат од кабинетот на председателот на државата Стево Пендаровски. Оттаму се повикуваат на дописите испратени од поранешните председатели на собранието, Стојан Нандов во 2006-та и Трајко Велјановски во 2016-та, а со кои се известува председателот на државата дека собранието е конституирано, иако не бил направен се уште избор на спикер. На овие прашања нема одговор ниту од партијата на Џафери, Дуи, но велат се додека нема нов председател на собрание и допис до председателот, рокот за нив не тече. Во СДСМ согласни се со ставот на Пендаровски и неговото толкување на уставот, а ставот на ВМРО-ДПМН е дека парламентот е некомплетно конституиран. Грчките плажи по се изгледа оваа летна сезона ќе останат непристапни за македонците. Забраната за влез на државјани од земји кои не се членки на Европската унија и Шенген зоната е продолжена до 31 август, а одлуката веќе е објавена во грчкиот службен весник. Се воведува привремена забрана за влез во земјата на сите државјани на трети земји од која било влезна точка во земјата и на било кој начин или со било кое средство, вклучувајќи ги авионските, морските, железничките и копнените поврзувања од превентивни причини. Сепак исклучоци има за здравствените работници, дипломатите, студентите, а одлуката ќе се преиспитува кон крајот на месецов. Не можејќи да ја посетат најпосакуваната туристичка дестинација, оваа година многу македонци решија да летуваат во Албанија, каде што нема никакви ограничувања за влез. Од неодамна за Бугарија единствено не е потребен PCR тест не постар од 72 часа, без да е задолжителен 14-дневен карантин. За македонските државјани нема рестриктивни мерки ниту за посета на Србија. Нова одлука, според пишувањето на српските медиуми, ќе подлежи на промени. Белград оваа недела ќе воведе задолжителен PCR тест и карантин за странци, но списокот на земји се уште не е составен. Нема големи дилеми за Бразил и Индија, но мора да имаме добра процена за епидемиолошката состојба во европските земји и земјите околу нас. Важно е да се одржуваат економските врски, транспортот на стока и луѓе, но мора да водиме сметка за епидемиолошката ситуација. И додека опциите за летување се сведени на минимум и се полна домашните капацитети, бесплатна реклама за Македонија како туристичка дестинација пристигна од ускаровецот Майкл Мур. Тој на својот Facebook профил помалку и гневно поради фактот што државјаните на САД голем број на земји ги сметаат за ризик, по безбедноста за здравјето им воведува рестрикции, сподели листа на 8 земји каде американците може да влезат без никакви рестрикции. На неа се најде и Македонија, а славниот режисер за посета го препорача токму Скопје. Времето денеска во Куманово беше сончево со блага до умерена облачност, а во попладневните и вечерните часови со услови за дожд. Температурата беше во интервал од 16 до 30 степени Целзиусови. За утре метеоролозите најавуваат врнежливо време. Минималната температура ќе биде 16, а максималната 33 степени Целзиусови. Толку за вечерашното издание на вестите. Имајте пријатна вечер и останете со нашата програма.